Борба за кревет во Штипското одделение за неврологија. Ходникот веќе известно време е приемен оддел. Тука се прегледуваат пациентите, но и ја добиваат неопходната терапија. Од клиничката болница во Штип признаваат дека место нема, но дека медицински и професионално ги згрижуваат сите пациенти. Точно дека е поголем бројот на пациентите, меѓутоа пациентите се прегледуваат и бројот на докторите и бројот на пациентите, мислам дека ги задоволува условите да моментално тие пациенти не се шетаат во други градови. Штипска неврологија, што треба да има статус на регионален центар за цела Источна Македонија, во моментот има капацитет од само 14 кревети. Проблем е и фактот дека не работи одделението за неврологија во Кочанската болница, па дел од пациентите се препраќаат во Штип. Сепак од клиничката болница велат, и покрај проблемите со капацитетот, условите се подобри од старото одделение, кое лани по налог на министерот за здравство се дислоцираше во изолиран дел од инфективното одделение. Условите на одделението за неврологија се такви какви што се, меѓутоа се во моментот подобри од условите што беа пред да се префрли на ова одделение и така да се надеваме дека натаму ќе се подобрат условите. Со ставањето во функција на новите апарати се покажа дека Штипската клиничка болница кубури со простор, па медицинските работници чекаат да се оствари ветувањето на владата, конечно да ја почнат изградбата на нова болница.